Жените во Македонија потешко наоѓаат работа, а нивниот труд не е платен како кај мажите, дури и кога имаат поголеми квалификации од нив. Истражувањето на Светска банка покажува дека жените остануваат дома за да ги чуваат децата или се грижат за свекорот и свекрвата. Ваквата состојба е резултат и меѓу другото на тоа што во Македонија нема доволно домови за стари лица или пак тие се прескапи за нашиот стандард. Во Македонија има ограничена достапност на услуги по прифатливи цени. Постои потреба од формални услуги за грижа на децата, а во поглед на обезбедувањето на грижа за повозрасните лица, постојат многу малку домови и дневни центри, кои би ме олеснили грижата на жените. Дури има инструмент за одвраќање да се користи вако вид на грижа за повозрасни лица, бидејќи има општествено наметнато мислење, децата да се грижат за родителите. Имотот во Македонија го наследуваат мажите, а тие пак им го даваат на своите синови. Поради ваквата традиција во изминатите години, статистиката покажува дека само 17% од жените во Македонија се собственици на имот. Светска банка пресметала дека од родовата нееднаквост, македонската економија прави загуби од околу 15%. Жените не се толку значи застапени како предприемачи и тоа е голем фактор. Само 5% во Македонија се обиделе или се предприемачи, а овие бројки мора да се сменат, па затоа велиме дека сега е моментот. Споредено со другите земји од регионот, истражувањето на Светска банка покажува дека жените во Македонија и во Србија се поемотивни и помалку отпорни на стрес.